И покрај сите опструкции и закани за дерегистрација, Политичка партија Десна продолжува со активности. Учествуваме на парламентарните избори во сите шест изборни единици. Не сме во коалиција со никого, бидејќи немаме никакви допирни точки за визијата за Република Македонија и македонскиот народ. Туку сме на спротивни страни и со СДС и со ДПНЕ. Каузата на Десна е македонизам, суверенизам, национализам, односно враќање на Република Македонија во владение на македонскиот народ, кој е мнозинство, а со почит кон сите лојални малцинства и со сите нивни загарантирани права. Наметнатата реалност, која е спротивна на волјата на мнозинскиот народ, како што е Преспанскиот договор, ставање Бугари во устав, најосиромашен, најпонижен народ, корупција, криминал и сите штети кои ни се прават изминатите 30 години, 32 години од врхушките на двете така наречени македонски партии. Не само што таквата болна реалност не ја прифаќаме, туку активно, политички се бориме за враќање на изгубеното достоинство на Македонија и на македонскиот народ. Јас сум Ѓошо Бојаџиев од Кавадарци. Носител на листа во четвртата изборна единица. Немам купена диплома, имам завршено електротехничко училиште. Писател сум со објавени три книги и преку 200 текстови во пишаните медиуми. Пишував колумни, а песната што се слуша во позадина е химната на Политичка партија Десна, чиј комплетен автор сум јас. Моментално егзистирам како такси возач, а во летниот период сезонски работам во странство. Со еден збор, преживувам како и секој Македонец кој не е на буџетски јаслен. Барам поддршка од македонскиот народ, од луѓето кои секојдневно се борат со сиромаштијата, корупцијата и криминалот, вкоренети и во државната и во локалната власт. 200.000 административци, дел купени, дел уценети, имаат сигурни примања од буџетот, додека останатите се борат за опстанок. Нема пример во светот каде мнозински народ не може да одлучува сам за себе, туку во негово име одлучуваат инсталирани политичари, крадејќи го и понижувајќи. 32 години во Република Македонија нема ниту правда, ниту казна. Доколку сакате да се промени оваа болна реалност, дајте го својот глас за Политичка партија Десна, со што ќе ни дадете уште поголема обврска да продолжиме по македонскиот пат. Со само неколку пратеници од Политичка партија Десна ќе се сменат многу работи на подобро и ќе имате претставници во институциите кои ќе се борат за Македонија и македонскиот народ, за исправање на сите лоши работи кои секојдневно ни се случуваат. Тргнете го стравот. Немојте да се плашите од овие кои со платени автобуси од вашиот џеп, а наполнети со сомнителни Македонци, шпартаат по Македонија и прават привид на моќ и сила. Нивната сила и моќ ја црпат од вас гласачите. Казнете ги и тие се никој и ништо. Ниту се поначитани од нас, ниту се поинтелигентни. И единствено што им е важно е нивниот личен интерес и опстојување што поблизу до буџетот. И СДС и ДПЧНЕ, заедно со нивните сателит партии, се едно те исто. И така, и таму разлика воопшто не постои. Македонскиот народ одлучува. Македонецу, ти одлучуваш.